трговците на мало и трговците на големо имаат доволно време да се прилагодат и јасно видливо, како што стои во одлуката, да ги означат оние производи кои што се офатени по одлуката и да ги намалат, односно бруто нето до 10, бруто профитна маржа до 10%. Државниот пазарен инспекторат од денеска е на терен со над 40 тима ротирани во сите градови на цела територија на Република Македонија и ќе постапува по своите законски прописи. Не постапуваме по законот за трговија, каде што казните се движат од 2000 до 10.000 евро во зависност од големината на субјектот. А како што напоменав предходно, ако се применуваат нечесни трговски практики, ќе постапуваме и по законот за потрошувачи, каде што имаме можност и да затвориме објекти.